Пехчево и Делчево денес го прославија своето ослободување од окупаторите. Во Пехчево со положување на свежо цвеќе пред бистата на Ванчо Китанов започна чествувањето на овој светол датум за пехчевци. Пред неговата биста се поклонија делегации од општина Пехчево, советници од Советот, политички партии, претставници на локални институции, здруженија на граѓани и претставници од Сојузот на борци. На свечената седница по повод Денот на ослободувањето, свој говор одржа градоначалникот на општина Пехчево Игор Поповски, давајќи осврт за сѐ она што е реализирано во градот и за граѓаните, и секако честитајќи им го Денот на ослободувањето на своите граѓани. Денеска е 7 септември, ден на градот, ден на ослободување на градот Пехчево. Во таа чест чествуваме, празнуваме, го празнуваме овој ден. Би сакал да им го честитам денешниот празник на сите граѓани на општината, а воедно да искористам приликата и утрешниот ден, 8 септември, на сите граѓани на Република Македонија, кој што е ден, нели, на независноста на државата. Дека и малите места имаат потреба од промена и модернизација, изградувајќи се низ вековите, говорат и самите граѓани на општина Пехчево. Се трудиме, значи, во Пехчево да направиме едно убаво, солидно место за живеење и за старите, и за децата, и за младите, така да еден од тие ентузијасти сум и јас, што сакам да помогнеме и за одржување на старата популација, меѓутоа и подмладокот. Така да, овие празници се момент кога треба да порачаме дека да најдеме, да изнајдеме начин за опстојување во нашите мали места, за да живеат, бидејќи и тука животот не е лош. На свечената седница градоначалникот Поповски додели плакети и благодарници на свои сограѓани, кои дале свој придонес за градот и општината и помогнале за неговата промоција. Денес исто така, како свој патрон празник, 7 септември го празнува и детската градинка во Пехчево, која го носи името 7 септември. По тој повод, дечињата од оваа детска институција, пред присутните на свечената седница, приредија кратка културна програма. Вечерва во Домот на културата пак во Пехчево ќе се одржи манифестацијата Малешевско ѕвонче, во која ќе настапат сите дечиња кои учествувале на оваа манифестација во градот Берово. Во градот Делчево свеченоста по повод Денот на ослободувањето започна во попладневните часови со прием кај градоначалникот Шехтански, свечен коктел и со отварање на изложба на карикатура на македонски револуционери и војводи. Во 18 часот прославата продолжува со полагање на свежо цвеќе и со културно-уметничка програма пред спомен плочата на паднатите борци во Народноослободителната војна.